И се извинувам и пратеникот Тони Јарески. Благодарам, председателе. Навистина не ми е јасно зошто не се прифаќа овој амандман, чија цел е да се потенцира важноста од ревизиите кои се прават за материјално-финансиското работење или воопшто за целокупното работење на установите и јавните установи. Целта на секоја ревизија е да го утврди правилното или неправилното работење. Доколку ревизијата оцени дека установата или јавната установа има тешкоти во работењето, не ја гледам смислата со таа установа или јавна установа да продолжи да управува до тогашниот член. Напротив, неговиот мандат би требало да престане со цел управувањето да се предаде во рацете на личности кои навистина ќе се вложат себе си, своите знаења и капацитети во напредок и правилно работење на установата или јавната установа која мора да оди напред. Ова уште повеќе го предлагаме затоа што сме секој ден сведоци дека ниту извештаи имаат важност за оваа власт, ниту ревизии, ниту препораки, апсолутно ништо, и затоа сакавме со овој амандман да се прецизира, да се потенцира и да се уважува важноста од мислењето кое што би произлезло од извршените ревизии на установите и јавните установи. Повторно ќе кажам, нема никаква смисла член кој што учествувал во работата на јавна установа која добила негативно ревизорско мислење и понатаму да останува член, и затоа баравме истиот да може да биде сменет, се со цел, повторно ќе кажам, напредок на работењето на установите и јавните установи и се со цел подобри услуги за граѓаните. Ви благодарам.